Навистина беа досадни и не привлекоа, како што кажавте, никакво внимание, никаква провокација не побудија за да се информираме понатаму и така натаму. Тоа мислам дека се должи на повеќе фактори. Првиот е дека како да изумија дека живееме во една дигитална ера и повозрасните, а да не зборуваме за помладите, дека треба да најдат начин да бидат допадливи, не само допадливи, туку и да најдат начин да ја принесат пораката. Ми се чини дека дури не го најдоа патот да ја принесат пораката која што сакаат да ја принесат. Значи, тука зборуваме за едно стратешко планирање, па потоа некое креативно комуницирање. Оно што го видов се големи зборови, кои што поими, што означуваат големи нешта, како гордост, како просперитет, иднина, се чувствувам како да се нафрлени, чувствувам како од друга страна публиката на која што се обраќаат, дека нема доверба, како некоја изневерена девојка, па сега неколку пати дичко, о, сега вака ќе биде, така ќе биде. Се чувствува таа една апатија, една недоверба кај публиката. И заради тоа тие поими кои што се големи, битни, значајни, делуваат како да висат некаде. Мислам дека таков долгорочен поим кој што бара за ја да стекнам доверба треба време, не можете во таа неколку едномесечна или колку и да трае кампања да ја нафрлите. Треба да почнете со нешто практично, со нешто реално, за да им поверуваме. Се гледа трошење на многу пари. Како бесцелно малку, наши пари, кои што, повторно ќе кажам, не побудуваат никаков интерес. Не ме заинтересуваат и не ме провоцираат, тоа го сакав да го најдам тој збор, не ме провоцираат да застанам, па да се информирам, па кој е тој, па што е тој, личат малку еднолични се, сите се слични, нели, сите се ванфас, портретот, најдобри, суперлативи и така натаму. Да, отсутство на реалност, може би да кажат, не, ние не сме за чиста петка, ние сме тројка, ама подобра ви е тројка, отколку, не знам, недоволен еден утре да не ви се падне некоја опција. Како да се плашат да бидат искрени и самите политички партии, да кажам, и кандидати. Од друга страна, оно што го дзирнав како програма, например, оние што се обраќале кон младите, кои што се идните граѓани, идните гласачи, тие па се целосно неинформирани, ниту за кандидатите, ниту за програмите, ниту за политичките партии. А повторно имаме онакви термини како советодавно тело, младите ќе бидат дел од советодавното тело, младите ќе бидат дел од форуми, тие ќе бидат интегрирани во политиките. Мислам дека тој речник исто така, тие термини им се далечни, младите ги плашат.